Вона містеріозний дедлабочені на планина та водно. Живе мала група Луге. Специфічні, понівна та фізична сила. Борзіна і здержливість. Познати како Шаолін. Монковіте от Македонія. Кога помислуваме на планина та водно, на ум ни паѓаат природните убавини кои таа ги нуди. Но сепак, природната убавина не е единственото нешто што оваа планина го крие во себе. Ако го следиме вистинскиот пат, на едноставен начин можеме да стигнеме до храмот на Шаолин монковите. Тие, за прв пат во нивното постоење, дозволија да дојдеме и да го снимиме начинот на кој што живеат, тренираат и го остваруваат духовниот мир. Лин Шао и Дуки Сан ќе не воведат во таинствениот свет на Шаолин. Штом се разбудат, нивниот ден започнува со поздравот кон сонцето. На овој начин монковите му укажуваат чест на вечниот извор на живот и енергија. Потоа тие се препуштаат на длабока медитација. На тој начин достигнуваат енергетски баланс, овозможувајќи духот и телото да функционираат како едно. Оваа нивна пракса, која ја гледаат како есенцијална, е темел за воспоставување на духовна спремност. Легендата вели дека еден од основачите на Шаолин, монкот Хонор, живеел 139 години, практикувајќи ги само овие техники. Вдишувајќи низ носот, чистиот воздух носи бран позитивна енергија. Испуштајќи го, тие се чистат од негативната чи енергија. Ова е научно докажано. Медитирањето во тешко подносливи позиции е основа на вториот столб на Шаолин, физичката спремност. Така поставениот еквилибриум меѓу телото и духот синергетски го надоградува нивното битие. Пред да започне нивниот тренинг, Шаолин монковите мораат да ја искачат планината водно за помалку од 40 минути. Ова е одлична шанса за тестирање на ефектот од утринската медитација. И кога ќе пристигнат на Милениумскиот крст, тие се спремни за предизвиците на новиот ден, кој конечно може да започне. Шаолин не е развивање само на телото и духот, туку и на умот. Играјки игри кои бараат висок степен на концентрација, Шаолин монковите учат да ја фокусираат енергијата. Сепак, не смеат да прават преголеми дигресии од физичкиот тренинг. И после краткиот тест за фокус, тие се враќаат и партијата шах продолжува. Според монковите, фокусирањето на енергијата е клучот за ослободување на вистинска моќ. Насочувањето на енергијата им овозможува да ги совладаат традиционалните Шаолин предизвици, како например, гасење на свеќа со само еден удар. Шаолин монкот ја насочува сета своја енергија кон неговите раце. Дали тоа ќе биде доволно за да изгаси оваа свеќа? Беспрекорно. Поклонувањето е оддавање почит кон сите Шаолин предци кои го совладале овој предизвик. Дали енергијата ќе му овозможи на Лин Шао да го скрши ова шише скопско со ништо повеќе од своите голи раце? Без никаков проблем. Оваа енергија, покрај за офанзивни, може да се користи и за дефанзивни цели. Дуки Сан ја насочува сета енергија кон своите нозе. Силниот фокус му овозможува самоуверено и без никакво двоумање да го стави своето стапало на стаклата. Штом го најде вистинското место, наред е и другата нога. Енергијата му овозможува и многу други работи, како например да направи пистол скуат на стаклата. Но како Шаолин монковите физички го издржуваат се во ова? Тоа е така, бидејќи нема одмор за Шаолин монковите.
тие тренираат дури и кога јадат, а дури и кога спијат. Токму така, ова е позицијата по која што бонковите ја прават пладневната дремка. Се задржуваат во исцрпувачки позиции дури и додека одмараат, и тоа ги прави нивните тела цврсти како челик. Секој ден, од 12 до 14 часот, бираат различна позиција и ја задржуваат во тој период. Кога станува збор за Шаолин монковите, нема време кое што не е погодно за физички тренинг. После одморот, монковите ја тестираат својата цврстина. Целта на Лин Шао е да ја скрши циглата, а на Дуки Сан да го издржи тоа. Оваа позиција се нарекува Смег Ма, според познатата Шаолин монкиња од 14-тиот век. Таа била поставена во оваа позиција и тепана до смрт. Каква ќе биде судбината на Дуки Сан? Се додека духот, умот и телото функционираат како едно, Шаолин монкот е непобедлив. Следуваат петте Шаолин команди. Команда број 1. Не се загревај цел ден. На кејот на реката Вардар секојдневно забележуваме десетици млади кои времето за тренинг го трошат за загревање. По загревањето си одат дома и се задоволни од она што го направиле. Оние кои што вежбаат за да станат посилни, не треба да го губат своето време на бесцелни истегнувања и трчкање во место. Загревањето пред тренинг треба да е кратко и ефективно, доволно за да му се соопшти на телото дека следува поинтензивен напор. Овие нежни деца го прават сосема спротивното. Команда број 2. Можеш секаде да вежбаш. Во лето, секој ден, во 19 часот, на кејот на реката Вардар, спонтано се организираат забави. Младите доаѓаат да се дружат, да се смеат и да танцуваат, се под изговор дека прават склекови кои можат секаде да ги прават. И дома имаат пот, и дома имаат гравитација. Барањето опрема за вежби за кои не е потребна е барање на социјална прифатеност. Можеш секогаш и секаде да вежбаш. Не само во лето, во 19 часот на кеј. Команда број 3. Не лажи. На листот кој го држат, пишува дека денешниот тренинг се 10 пулапи. 1, 2, 3, би броеле овие млади. Но се што всушност се случува е следново. 0, 0, 0 и се така до последниот. Кого лажеш? Зошто лажеш? Обрнете внимание. Која е разликата во тоа што го прават овие двајца млади? Гледајте внимателно. Одговорот е, нема разлика и двајцата не прават ништо. Никој нема да те цени ако кажеш дека можеш да направиш 100 склекови. Штом демонстрираш, ќе го изгубиш единствениот пријател што некогаш си можел да го имаш. Ако не можеш да правиш некоја вежба, прави полесни варианти од истата и прогресивно стигни до својата цел. Ова со сигурност не се склекови. Команда број 4. Не вежбај за на плажа. Ова младо момче е психотично обседнато со своите стомачни мускули. Мисли дека тоа е патот до срцето на неговата симпатија и незините другарки. Не престанува да се гледа во огледало и продолжува да ги прави истите патетични и нефункционални вежби. Младиот момак сака да биде виден на плажа од неговите идоли и тие да му ракоплескаат. Но телото не е само абдомен, туку комплексен систем кој работи како целина. Оној кој има грам почет кон себе го знае тоа. Команда број 5. Не форсирај мотивација. Или сакаш да вежбаш или не. Барањето мотивација надвор од себе е промашување на суштината на вежбањето. Овие млади не можат да направат ни еден пулап. Ке се обидат да се мотивираат со лош рап. И се уште не можат да направат ни еден пулап. Шаолин монковите
тренираат калистеника, и тоа 14 часа дневно. Основата на оваа подзаборавена вештина е тренинг само со собственото тело. Во 4 век, за време на големиот прогон на Шаолин монковите, монкот Кали бил затворен заради неговите верувања. Немајки опрема со која би можел да вежба во затвор, тој бил принуден да ја користи само својата тежина за тренинг. Зборот калистеника потекнува од неговото име. Ваквите вежби се прават за градење на функционална сила и за цврстување на целото тело. Шаолин монковите ги практикуваат класиките, како и многу други понепознати варијации на истите вежби. Покрај вежбите кои ги активираат мускулите за буткање, Шаолин монковите прават и вежби при кои се активираат мускулите за влечење. Имаат мото: вистинските мажи прават пулапи. Тренингот на Шаолин монковите се состои и од изометрични вежби кои генерираат контракција низ целото тело. Како што напоменавме предходно, телото мора да функционира како една целина. Иако живеат на водно, Шаолин монковите вклучуваат и тврдокорен тренинг за долниот дел од телото. Оваа вежба се нарекува Pistol Squat и таа е нивната омилена вежба за зајакнување на нозата. Но што е со делот кој ги поврзува горниот и долниот дел од телото? Како монковите го вежбаат своето јадро? Абдоменот е местото од каде што доаѓа целата енергија. Независната сила на долните и горните екстремитети не би значела многу ако јадрото е слабо. Шаолин монковите ќе ги споделат нивните омилени вежби за стомачните мускули. Оваа вежба се нарекува знамето на змејот. Улогата на јадрото е да го држи телото стегнато како целост. Но сепак, јадрото не е составено само од предните мускули на абдоменот. Следната вежба е кралот, кога станува збор за развивање на страничните мускули. Ова е екстремно напорна вежба, не само за стомачните мускули, туку и за мускулите низ целото тело. Шаолин монкот мора силно да влече со едната и истовремено силно да бутка со другата рака. Ова ги активира мускулите во рацете, рамењата, а дури и во дланките. Движењето е иницирано од стомачните мускули, кои се клучни за извршување на овој потек. Тренингот на Шаолин монковите е непрекинат. Тие тренираат и во лето, и во зима. Континуалниот тренинг им овозможува да бидат неверојатно цврсти. Цврсти до тој степен што можат да ја поднесат тежината на преголем товар врз себе. Дали Дуки Сан ќе може да издржи целата тежина на Лин Шао? Додека едниот монг ја тестира својата издржливост, другиот ги зајакнува своите нозе, правејќи скуатови. Комбинирањето на динамични со изометрични вежби е омилениот начин на тренинг на Шаолин монковите. Вежбајки вака, и двајцата имаат бенефиции не само од својата, туку и од вежбата на партнерот монг. Мостовите представуваат неизоставна вежба во арсеналот на Шаолин монковите. Особено кога станува збор за зајакнување на долниот дел од грбот. Во 12 век, Шаолин монкот Гоат Се рекол дека ако мора да избере една вежба која ќе ја прави до крајот на животот, тоа би биле токму мостовите. И на вистина, мостот го зајакнува целото тело. Во оваа вежба, додека едниот монк го очеличува својот грб, другиот го вежба својот баланс. Тие ја држат оваа позиција 2 часа во текот на денот и ова го заокружува физичкиот тренинг на Шаолин монковите. Сепак, целата оваа сила не би била функционална ако Шаолин монковите не знаат како да ја искористат. Грубата сила не значи многу ако не се отелотвори во вистинска моќ. Затоа, Шаолин монковите го надополнуваат својот физички тренинг со вежби за техника. Тренирајќи во природа, тие може да направат совршена рамнотежа помеѓу силата и техниката. Оваа вештина ја нарекуваат Лус Фа, што значи осет. А како го вежбаат осетот? Ова што го гледате сега не е танц,
туку начинот на кој што Шаолин монковите ја вежбаат својата мускулна меморија. Повторувајќи ги овие вежби 6 часа во текот на денот, нивните раце знаат да реагираат на било каков напад. Со тек на време, мускулите се навикнуваат на овие движења и Шаолин монковите можат да ги користат техниките без размислување. Кога доволно ќе напреднат, можат да пробаат и понапредни вежби за осет. Например, вежбата на легендарниот Ли Син, слепиот монк, кој морал да ја тренира техниката, не гледајќи ги ударите. И кога Шаолин монковите ќе можат да го прават ова со заврзани очи, тогаш и само тогаш се спремни да ја користат Шаолин кунг фу техниката. Немојте ни за момент да помислите дека Шаолин монковите се затуцани. Rack City bitch, rack city bitch. 10-10-10-20s on your titties bitch. 100D VIP, no guest list. TT raw, you don't know who you fucking with. Got my other bitch, fucking with my other bitch. Fucking all night, nigga, we ain't sell a bit. Nigga say I'm too dope, I ain't selling it. Buy fresher than a motherfucking peppermint. Go let him in, his last king killing shit. Young money, yeah, we getting rich. Get your grandma on my dick. Girl, you know what it is. Rack City bitch, rack City bitch. Rack City bitch, rack City bitch. Rack City bitch, rack City bitch. 10-10-10-20s in the 50s bitch. Rack City bitch, rack City bitch. Rack City bitch, rack City bitch. Rack City bitch, rack City bitch. 10-10-10-20s in the 50s bitch. I'm a motherfucking star. Look at the paint on the car. Too much rim, make the ride too hard. Tell that bitch hop out, walk the boulevard. I need my money pronto. Get it in the morning like Alonzo. Rondo, green got cheese like a nacho. If you ain't got no ass, bitch, wear a poncho. Head honcho, got my seat back. Stick staring at me, don't get bapped. Got my shirt off, the club two pack. It's two turn going up like gas. God damn, pull out my rags. Mike Jackson, nigga, yeah, I'm bad. Rat-tat-tat.